Студијата покажа дека дури 30% од децата кои што се на возраст од 10 до 18 години се соочуваат значи со депресија, а дури 40 и повеќе проценти со анксиозност. Ова се навистина како да кажам податоци кои што се загрижувачки и токму заради тоа треба да се посветиме на подобрување на менталното здравје кај децата.